Првата координација на председателот на собранието Африм Гаши со пратеничките групи измина во суштински разговори и тоа покрај заедните активности на парламентот. Првата пленарна седница на собранието се разговараше и за законот за реорганизација на министерствата во владата. Тоа ќе биде и прва точка за што ќе расправаат новите пратеници. Со новиот закон се планира да се формираат две нови министерства, и тоа за енергетика и за спорт. Дел од постојните треба да се реорганизираат, како на пример секторот за труд во Министерството за труд и социјална политика ќе оди во Министерството за економија, а оттаму секторот за туризам преминува во Министерството за култура. Министерството за труд и социјална политика пак станува Министерство за социјална политика, демократија и млади, а пак Министерството за информатичко општество се планира да стане Министерство за администрација и дигитализација. За промените на овој закон потребно е двотретинско мнозинство, зашто од владеачкото мнозинство се убедени дека ќе имаат потребната поддршка. Очекувам да нема обструкции, затоа што ова беше испрезентирано пред граѓаните и кажавме нашите намори, затоа и добивме и целата поддршка од граѓаните. Меѓутоа ова е парламент, како ќе се однесуваат, ќе видиме после денешната координација. Сепак е потребно двотретинско мнозинство, ќе имате ли? Апсолутно да. Па очекувам дека ќе добиеме таа поддршка затоа што го консолидираме мнозинството. Очекувам дека и другите пратеници ќе бидат на нивото на задачата да ги направиме овие промени. Убеденост дека законот ќе помине има и координаторот на Вреди Халил Снопче. Не би дале таков предлог доколку немаме информации дека ќе имаме двотретинско мнозинство, вели тој. Мислам дека двотретинско мнозинство ќе има за гласање, пошто треба да се даде поддршка на новиот мандатар, на новата конструкција. Ако идејата на мандатарот е да се направи нова реконфигурација на владинот кабинет, зошто не се даде поддршка? Фактички тоа нова конфигурација, нови специфични тежини на нови министерства, значи поделба и така натаму, значи тоа е во насока на централизација на планот и на реализација на програмските определби на новата коалиција. Но од Европскиот фронт вела дека нема да ја дадат нивната поддршка за овој закон. Аријанит Ходжа во денешното издание на Дейли Клик вели дека приоритет се уставните измени потребни за евроинтеграциите. А тоа тикет водат е фронт од Европијан проти брда? Дошта, јо, фронтите Европијан укапсе тикет се... Шифни, тедјет вота, јан вота ќе дуе та хапин куштетутен. Вота е фронтите Европијан. Нук мун те бен тедјет, па у хап куштетута е венде, дhe па у вендоса тоа ќе кеме прцактиме га Башкими Европијан. Dhe për këtë mban po aq përgjegjësi edhe koalicioni vlen, të cilët kanë nënshkruar deklaratë të përbashkët politike. Став побаравме од пратеничката група на СДСМ, но оттаму не добивме одговор. Инаку овој закон се очекува да се најде на дневен ред пред пратениците во текот на неделава, бидејќи се наближува крајниот рок, односно 7 јуни, кога председателката Гордана Силјановска-Давкова треба да го додели мандатот, а законот треба да биде донесен пред формирањето на новата влада.